Почитувани граѓани. Визуелната взаемна почит изгледа дека е само параван зад кој се крие длабок и непремослив јас меѓу обновувачите, штом по стапките на неговиот предходник, наследникот, отворено фрла ракавица врз автономашите. Сигурно не заборавајќи дека токму крај себе има еден од подржувачите на универзитетската слобода. Се сеќавате, но ние пленуми, инстант пленуми кои што ги правеа за политичките потреби на Зоран Заев. Ја не сум дојдена овде за да го напаѓам, да ја напаѓам, може да прашате, имате, имаше полно луѓе таму, да ја напаѓам владата на ВМРО. Ја само дојдов овде како некој чиј дом е универзитетот да укажам на некој од проблеми. Разногласието не е атипично и за редовите на нивните бивши долгогодишни партнери. Шпицен кандидатот изгледа има кратко помнење, штом непосредно пред да биде номиниран. Имал сосема спротивен став за улогата, која со задоволство ја прифатил. Слоганите кои крие министер Шитар, но кој фиде е мраве, знаја нук му дијет атрактиве, пърт ван за ние хтес радикален на дисконимите во тој сет. Сидомо за тој се чита, премдај нук презндани кте трансишме на кте дритим. Како да се очекува пресврт кога секому што ќе му биде понудена таква опција, со нескриено во одушевување ги изнесува потезите кои ќе ги влече, доку биде избран да ја води владата. Шо ми сте дува за мене, ќе си земам за мене? Шо ми, колку ми сте дува? Но за да се дојде до таму, мора да се оствари триумфа. За него не е важна работата, туку желбата. Ако ја имаш, тогаш е лесна. Не е потребно ништо повеќе освен да го слушаш ритамот на органот што чука. Со секоја победа се победува ако сакате во срцето да победиш. Се разбира дека тоа не е доволно, ниту е едноставно. Мора да се поминат големи школи од кои се учи. Порано, до таму едноставно се стигнуваш со диплома од Кумровец. Но по независноста има промена на геолокацијата на Високата школа за политика. Јас сум учел како политичар од центар, од центарот на нашата Македонија, заради тоа што ова е најцентарот во државата. И тоа изгледа нема да биде клучен фактор, бидејќи се бара да се има јасен родослов и да се знае потеклото. Што се вели од мајка роден човек? Може би и тоа не ги задоволува критериумите, оти иако не постои некој на планетава што излегало од друга утрова. Сепак има такви што барем себе си не се прецепираат дека се таков плод, па се визуализираат како отелотворенија, произлезени од кралот на животните. Вашиот аманец сме ние денес вашите горди потомци. И на крајот, може би најважно. Треба да се знае разговетно да се говори тогаш кога ќе престане да се чита однапред напишаното. Ви им порачам на секој ден вработен, кој што во рамките на Обштината Лозово, слободно да се обрати до мене и дека секоја една злопотреба која што е направена од страна на градоначалникот на Обштина Лозово, ќе се обидеме да ја победиме. Секој сака да победи, но само еден може да биде победник. Затоа не одлучува ниту срцето, ниту училиштето, ниту националноста, ниту потеклото, ниту членството во пленумите. Одлучува оној што сите го забораваат. Народот.